За да ја демонстрира слободата и флексибилноста кои им ги овозможува на купувачите за персонализација на својот автомобил, Rolls-Royce изработи серија од шест специјални примероци на Phantom. Покажани на приватен настан во Дубаи, тие се одликуваат со уникатни креации на британскиот уметник Саша Џафри, кој на нив работеше од крајот на 2020 година. Украсувајќи го просторот кој се протега долж контролната табла, тој ги претстави петте елементи: ветерот, водата, воздухот, земјата и огнот, на кој го додаде и човештвото. Секое возило вклучува насликан мотив на срце и гравирана основа на статуетката Spirit of Ecstasy. Овој проект замислен како прилика за размена на идеи меѓу светот на уметноста и софистицираноста на автомобилите на британската марка има и добротворни цели. Веќе се собрани повеќе од милион долари наменети за организациите од областите на здравството, одржливоста и образованието.